Јас сега одам на вакцина. Вакцините не се страшни. Тие ни помагаат за да бидеме здрави. Дојди со мене. Здраво. Јас сум дојдена за да се вакцинирам. Може вашата книжка? Може. Благодарам. Повели, Сара, да те прегледа докторката. Сара е за вакцина. Ти? Преку игра и глума да се надмине стравот од вакцинирање. Вака започна активноста за имунизација во градинката Вера Цирiviri Трена во Штип. Докторката Дијана Коцева Миланова посочи дека целта на оваа активност е преку драматизација дечињата да одат во амбулантите и да се вакцинираат, како и да ги спречат болестите кои го напаѓаат организмот. Со цел да ја одбележиме Европската недела на имунизација, една од активностите во заедничка соработка со градинките, да организираме една работилница преку игра и преку симулација на процесот на имунизација, да ги ослободиме дечињата кога доаѓаат во нашите амбуланти да не чувствуваат страв. Имаме две дечиња кои ќе глумат на здраво и болно дете. На самиот настан и директорката на градинката Ивана Ангеличкова посочи дека имунизацијата е важен процес за заштита на здравјето кај децата и да не се плашат. Исто така, за запишување во градинка, децата се должни да имаат уреден вакцинален статус. Всушност, имунизацијата не е страшна, односно вакцинирањето не е страшно, дека не треба да се плашат од шприцеви и игли, затоа што тоа придонесува да тие бидат здрави деца и здрави да ги посетуваат нашите детски градинки. Еден од условите за згрижување на дете, односно за запишување на дете во градинка, е да има уреден вакцинален статус до моментот на запишување. Во меѓувреме, Миланова Коцева посочува дека се задоволни од процентот на вакцинирани деца во Штип и регионот. Свеста е голема, вели таа, додавајќи дека ова е причина поради која во овој регион нема заразени деца со голема кашлица. Ние сме задоволни од процентот на имунизација конкретно на територија на општина Штип, изнесува над 90% скоро за сите вакцини. Во периодот кога големата кашлица зема сѐ повеќе замав и претставува закана како за најмалите, така и за постарите, конкретно резултатите покажуваат дека процентот на вакцинирани изнесува 90% во општина Штип, што значи дека свеста за вакцинирање сѐ повеќе расте.